Средното обшинско училиште Гушови Кентиев го одбележа патрониот празник. Пред присутните професори и другите вработени во училиштето, како и оние од семејството на Викентиев, зборуваше директорот Димче Сребринов. За ликот и делото на Викентиев, учениците подготвија краток текст, а беше изведена и монодрама за патронот во изведба на ученичката Бојана Китанова. На свеченоста присуствуваа и представници од локалната самоуправа на Кочани, Обштинскиот одбор на Сојузот на борците од Народно-ослободителната војна и граѓани продолжувачи на традициите од Народно-ослободителната војна, а меѓу нив беа и внуките од сестра на Викентиев. Сите положија свежо цвеќе пред бистата на патронот. Инаку во тек се подготовките на училиштето за упис на ученици, информираше директорот Сребринов. Училиштето веќе ги прави подготовките за уписите. Конкурсот за упис на ученици во новата учебна година е веќе излезен. И училиштето планира, како и секоја година, да ги реализира активностите кои се предвидени со цел за зголемен упис на учениците. Тоа значи посета на сите основни училишта во Општина Кочани и пошироко и запознавање на деветоделенците со она што го нуди нашето училиште. Останува исто од минатата година, сите профили кои одеа до минатата година, повторно и оваа година, се на располагање на учениците. На свеќеноста беше прогласен и правеницот на генерацијата, а таа чест му припадна на ученикот Филип Војновски, на кој му беше врачена диплома и парична награда. Дипломи добија и останатите ученици кои што беа прогласени за најдобри од разни профили и струки.